Но тоа што владата не е спремна да го испрати усвоениот владин предлог закон од СДСМ и ДУИ до Венецијанската комисија, ни дава право да се сомневаме дека не веруваат во собствените предложени решенија. Втората работа што сакам да ја напоменам е дека дадениот предизборен предлог на господинот Заев, дека понатаму јавниот обвинител во државата ќе се бира по предлог на опозицијата, било само едно лажно ветување. Од истото не сме разочарани, напротив, доколку јавниот обвинител денес треба да биде избор на владеачкото мнозинство, напоменавме дека јавниот обвинител и утре, кога ќе се сменат политичките состојби, ќе биде повторно избран од владеачкото мнозинство. И третата работа, гледаме дека власта има расположение за поинакви кадровски решенија освен Катица Јанева. И тоа е добар сигнал. Но истовремено гледаме дека не се расположени да ја повикаат на одговорност неа за превземени действија како неовластен тужител. Согласно законот кој што работи јавното обвинителство на Катица Јанева. Ние сметаме дека секој обвинител, па и обвинителите во СЈО, треба да сносат одговорност доколку превземале постапки кои што значат неовластено действување надвор од законските норми, но со власта тука имаме најголеми разидувања. Реално немавме напредок. Клучното прашање околу кое што разговаравме е членот 105, значи ВМРО-ДПМ не остана на нивното барање. Сите постапки кои што се после првите 18 месеци да бидат запрени. Тоа значи сите докази кои што се обезбедени да пропаднат во вода, односно да не бидат веќе употребливи. Сите мерки кои што се превземени да престанат, тоа значи и по-конкретно денеска разговаравме, имотот, ако им е замрзнат, нив како партија треба да биде одмрзнат, ако се изречени мерки за предпазливост, одземени пасоши или мерки најавување на суд, сето тоа да престане и евентуално, значи, тие постапки потоа ќе бидат спорни, ако ги отвара повторно обвинителство, се јавува проблемот, дали ќе има право да ги отвара или не. Таквиот став е неприфатлив, бидејќи тоа во суштина е амнестија за сторени кривични дела. Разговаравме околу прашањето за испраќање на законот до Венецијанска комисија, со оглед на тоа што роковите кои што се наметнуваат за донесување на законот се да биде донесен што е можно поскоро и изразив својата подготвеност по донесување на законот веднаш да го испратиме на Венецијанска комисија. Сите знаете дека пред септември, октомври нема да добиеме мислење заради роковите, доаѓа експертска мисија и не треба да се користи Венецијанска комисија како причина или повод за одолговлекување на носењето на законот, така што доколку има волја и желба за носење на законот, ние сме спремни да се донесе законот и веднаш уште истиот ден да биде испратен на Венецијанска комисија.